Тропските температури продолжуваат. Топлиот бран кој го зафати ова подрачје ќе трае уште најмалку неколку дена. Управата за хидрометеоролошки работи прогнозира дневна температура во Велес денеска од 37 степени. Сепак објективното чувство кај граѓаните поради асфалтот и инфраструктурата е дека е многу потопло. Според надлежните, ваквото време ќе се задржи и во деновите од викендот. Максималните температури ќе бидат близу 40 степен. Интернет страниците, кои се специализирани за објавување на временска прогноза, информираат дека топлото време продолжува и наредната недела. До среда ќе има пеколни температури. Поради топлото време, владата донесе препораки за заштита. Бремените жени и постарите лица од 60 години потребно е да бидат ослободени од работа. Градежните работници, како и лицата ангажирани за работа во земјоделството, кои се многу изложени на сонце, се најкритичните категории. Лекарите со вообичаените мерки за заштита ги предупредуваат сите граѓани. Одитната помош вела дека имаат зголемен број на повици и интервенции. Повеќе течности, лесна храна, овошје, зеленчук, да не се прејадува, да јадат почести оброци по минимална количина, че тоа е најбитно. Е сега, важи истото и за сите, значи треба сите да пијат повеќе течности, да не се случуваат, заради тоа што во последно време имаме зголемен обем на работа, значи треба да се внимава во тој поглед. Ултравиолетовите зраци имаат висок индекс на зрачење од 9. Не работи фонтаната кај Авона. Веќе подолго време ги нема водоскоците и светлата во боја. Службите на општината утврдиле дека машинската опрема е во катастрофална состојба. Проблеми се откриени кај електричната инсталација и базенот. Утврдено е дека фонтаната протекува, а водата завршува во подрумските простори и на блиските објекти. Токму поради ова, локалните власти одлучиле да ја испразнат фонтаната. Градоначалникот Славчо Чадиев вели дека општината веќе подготвила проект за реконструкција. У фонтаната имаме преголем дефект. Имаме неквалитетни елементи, имаме пропуштање на водата, флегуе во дел од зградите и ние затоа изнајдовме решение на кој начин треба да ја среди. Фонтаната кај Авона ќе се реконструира во исто време со изградбата на кружниот тек. Ќе се отстрани дел од тротуарот, па изведбата на овие градежни зафати ќе се искористи за целосна обнова на фонтаната. И она ќе биде внесена во целокупната обработка на овој сегмент од градот, значи да не правиме по два пати да раскопуваме, да правиме седиште. За дел од овој тротуар, кај што е сега што ја гледате и канделабрава, ќе биде одземен тротуарот таму. Значи, согласно планот го гледавте како биде, сето тоа ќе го завршиме во еден акт, ќе функционира и фонтаната, ќе функционира и кружниот тек. Оваа фонтана последен пат се репарираше пред 3 години. Според објавената информација на општинската интернет страница, тогаш било предвидено да се заменат подните и дзидни плочки и да се постави облога во машинската просторија, се сервисирале електромоторите и пумпите, а се работело и на обнова на осветлувањето. Инаку фонтаната кај Авона е изградена пред 9 години. Тогаш локалните власти за неа потрошија 26.000 евра. Изгорени борови, чемпреси и багреми, 50 хектари шума се уништи во големиот пожар кој пред 3 дена избувна во близина на Чолошево и Дорутовец. Тоа е најголемата штета која ја предизвикаа огнените јазици кои зафатија вкупна површина од 250 хектари, но останатиот дел сува трева и грмушки. Во меѓувреме, надлежните извршија увид на местото на настанот. Се уште нема официјална причина кој го предизвикал огнот, но првичните предпоставки се дека виновен е човечкиот фактор. Пожарникарите кои беа ангажирани при гасењето вела дека ветерот им бил најголем проблем. Пожарот потпомогнат од ветер брзо се ширеше и зафати огромна површина. Во должина може да има зафатен околу 2 до 3 километри. Противпожарната единица е целосно мобилизирана со 14 своји вработени е на лице место и со возилата кои располага и врши локализација и гасење на пожарот. Во гасењето на пожарот се местното население, шумско стопанство Бабуна со свои ресурси. Овој не е единствениот пожар на отворен простор не делава. Пред два дена се запали ридот вршник од јужната страна, но таму изгореа само неколку хектари сува трева. За да се спречат пожарите и пред се да се влие врз свеста на граѓаните,
Во наредниот период, членовите на доброволното противпожарно друштво Видра на патарините во околината на градот, како и на железничката станица, ќе делат флаери за ризикот од пожар. Училиштето во Превалец ќе работи како дел од основното Васил Главинов. Одлуката ја донесе Обштинскиот совет на последната седница. Долга дебата имаа советниците од власта и опозицијата. Првите сметаат дека со припојувањето ќе се реши барањето на родителите, додека опозицијските советници сметаат дека тоа ќе предизвика други проблеми. Лани родителите се заканија дека ќе ги отпишат своите деца. Намалениот број на паралелки пак ја загрозува работата на училиштето Рајко Жензифов од Оризари. Во текот на минатата година разговаравме со родителите, успеавме да ги се договориме да се продолжи наставата. Сеѓате дека имавме можеме и две неделни, три неделни прекин, не се сеќавам точно колку дена беше тоа. Кој може да гарантира дека училиштето ќе остане правен субјект со 11 паралелки? Вие не можете, ниту вие почитуван градоначалник. Советниците на опозицијата реагираа и на одлуката за распределба на образовниот кадар. Според одлуката, петмина наставници ќе останат вработени во Рајко Жензифов за да го исполнат потребниот број на часови. Тоа не значи дека баш тие вработени ќе мораат да бидат таму распоредени, само за тоа што и досега таму работеле со децата. Според градоначалникот Чадиев, одлуката за спојување нема да го загрози работењето на училиштето во Оризари. Вели дека поголем проблем е бројот на деца кои се запишуваат во прво одделение. Секоја година тој се намалува, со што опаѓа и бројот на паралелки. За жал, годинава имаме голем број, не е дефиниран бројот, меѓутоа застрашувачки број на помал број на ученици сегде. Помал број на ученици во прво одделение. За жал, повеќе има запишано правачиња во Виена од Оризари, отколку во Оризари. Мислење за одлуката за припојување на училиштето во Превалец пристигна и од ресорното министерство. Министерството за образование и наука во целост ја поддржува оваа иницијатива и препорачува таа да се реализира затоа што училишниот објект во Превалец е дел од територијата на градот Велес и не може да функционира како подрачно училиште од друго населено место, се вели во одлуката на Министерството. Инаку во училиштето во Превалец се изведува настава од прво до петто одделение.